Еве, денеска имавме работна посета во секторот за внатрешни работи во Струмица, како редовна посета во работењето и посета која што доаѓа во еден период кој што е значаен и за подрачјето на СВР Струмица и за Република Македонија, изборниот период. Разговаравме денеска околу безбедносната состојба на подрачјето на секторот за внатрешни работи во Струмица. Ме информираа дека е стабилна безбедносната состојба и дека нема обиди за нарушување, така да граѓаните на овој регион може да бидат безбедни и сигурни. Исто така разговаравме и за подготовките за престојниот изборен процес, заради тоа што главна улога на Министерство за внатрешни работи ќе биде да се обезбеди фер, демократски, кредибилен изборен процес во кој што граѓаните на Република Македонија, граѓаните на Струмица ќе треба самостојно да ја донесат одлуката. Тука укажав дека ниту еден од полиските службеници не смее да учествува во било која политичка кампања, ниту да врши било каков притисок. Меѓутоа, исто така, сите, од началникот па сите други релевантни структури, треба сериозно да внимаваат на злоупотреби кои што ги прават било кој, или ако има услови да ги прави било кој од државната администрација или директорите на подрачните единици, како на подрачјето на Струмица, така и во другите градови, и доколку се забележи еден таков случај да се процесира. Така да, и граѓаните на Струмица, и граѓаните на подрачјето на СВР Струмица ги повикувам, доколку било кој врши притисок од каков било вид во текот на изборната кампања, тоа да го пријават во СВР Струмица и да биде процесуирано, заради тоа што заради Македонија, заради иднината на оваа држава е многу важно да имаме фер, демократски, кредибилен процес, а тоа ќе го оствариме само доколку имаме професионално работење на Министерство за внатрешни работи од една страна и од друга страна партнерски однос со граѓаните.